Виничанец е дел од најпопуларното новинарско шоу во соседна Бугарија, Господари на етерот. Станува збор за шоу кое се емитува веќе 14 сезони и е карактеристично по тоа што ги лови најголемите новинарски гафови, но и раскажува приказни од реалниот живот. У Бугарија новинарите станаа само луѓе што они само се репортери. Тоест, нешто се случува и они го кажуваат дека се случило. Додека новинарската работа е да тражиш, да најдеш некој проблем кај што има, да го решиш проблемот. Нашата емисија Господари на ефира точно тоа прави. Работа на сигнали од луѓето и ги покажува на телевизија. И луѓето веруваат у таа институција. Тоа се проблеми што не може да се решат или државата избегнува по некој начин да ги реши. Но кога ќе излезат на телевизија, почнуваат да се активираат сите. 32-годишниот актер Игор Дамјанов веќе 13 години живее во Бугарија и е дел од Драмскиот театар во Благоевград. Тој со подеднаков интерес ги следи бугарските и македонските медиуми. И негова констатација е дека политиката го оптоварува македонскиот медиумски простор. Има само музика и политика. Само политика. Не ме интересира. Мислам, тоа го натежнува на луѓето и тежи и нема смисла. Наместо политика, според Дамјанов, многу поголем простор во медиумите треба да се отстапи на домашната продукција. Домашни продукции. Тоа најмногу недостасува во Македонија. Домашни продукции. Порано имаше многу домашни продукции. Глумците можеа да работат, имаше добри серии. Ние луѓето веќе, младите имаме фотоапарати кои снимат многу добро, телефони кои снимат многу добро и ти покажуваш нешто на телевизија што не е снимано како квалитет добро. Во Македонија домашна продукција речиси и да нема. За разлика од соседството, каде годишно се продуцираат шоуа, серии и филмска продукција тешка милиони евра.